драги мои! Добре дојдете во уште едно мое ново видео. Денеска одлучив да зборуваме на тема која што е од огромна важност за сите нас. Да, добро слушнавте. Оваа тема е навистина од огромна важност за сите нас. Станува збор за благодарност. Значи, станува збор за едно прекрасно чувство со кое што, нажалост, ние не се раѓаме, туку тоа го учиме во текот на нашиот живот. Да се биде благодарен претставува процес. Значи, мораш секој ден да бидеш континуирано благодарен и сето тоа води кон среќен и исполнет живот, кон што верувам дека секоја една жива единка стреми. За мене лично да се биде благодарен значи да се стави фокусот во секоја ситуација исклучиво на позитивните работи кои што се случуваат во даден момент. На тој начин ја подигаме нашата позитивна енергија и сме позитивни во текот на целиот ден. Нашиот личен раст и развој започнува со благодарноста. Благодарноста претставува темел, односно основа, односно прво скалило во нашиот личен раст и развој. Да. Па, да речеме, зашто може човек да биде благодарен? Ево, на пример, ти, кој што сега ме слушаш и ме гледаш, можеш да бидеш благодарен на тоа. Сакаш да знаеш зошто? Затоа што некој себе дал да може да гледа или да слуша. Не мислиш ли? Потоа, да речеме, можеш да бидеш благодарен затоа што имаш за интернет, а некој нема ни за леб. Доколку имаш родители, биди благодарен на тоа и на времето кое што го поминуваш со нив, бидејќи некој себе дал да може барем уште еднаш да ги прегрне своите родители. Затоа биди благодарен. Биди благодарен што имаш покрив над главата. Некој токму вечерва спие на улица. Ако имаш што да јадеш, биди благодарен. Токму во овој момент некој претура по контејнери барајќи храна. Ако имаш деца, ти си богат човек. Некој себе дал сето свое богатство за да има срце од своето срце. На крај краева, жив си, биди благодарен за тоа. Токму во оваа секунда нечиј живот згаснува. Можам да ти набројувам до бесконечност. Свати, твојот живот на кој што се жалиш е нечиј сон. Затоа, биди благодарен на се. Пробај со една вежба. Секој утро, штом се разбудиш, земи еден лист или една тетратка и пенкало. И напиши барем пет работи на кои што си благодарен тоа утро. Доколку тоа го правиш секој ден континуирано, твојата перцепција за животот и неговото живеење драстично, драстично ќе се промени на подобро, се разбира. И на крај морам да се заблагодарам самата на себе, затоа што го снимам ова видео, кое што сум убедена дека на многумина ќе помогне. Но исто така сакам да ви се заблагодарам и на вас, затоа што го гледавте ова видео и ве поздравувам до некоја идна прилика. Чао! Паметен избор ви се заблагодарува со наградна игра. Одговори на следниве три прашања во коментар на ова видео. Првото нешто за кое што си благодарен. Колку членови брои твоето семејство и од кој град доаѓаш? Наградната игра ќе трае од 31.1.2021 година до 5.2.2021 година. Доколку сте во можност, споделете го ова видео за што повеќе луѓе да учествуваат во оваа наградна игра. Победникот ќе биде селектиран по случаен избор и ви посакувам многу среќа на сите.